Утре е најтешкиот ден во христијанството. Верниците си споменуваат за распетието Христово. Распен петок е токму најтажниот ден во годината, бидејќи во тој ден, во петок, фактички Христос е распнат и погребан. Поради ова, старите рекле дека на овој ден ни пиле пее, ни вода пие, ни гнездо вие. А за луѓето тоа е ден на најстрог пост. Најутрешен ден. Ни се вода пие, ни се јаде, од жал зашо е распнат Исус. Утрешниот ден го одбележува поминувањето под масата на која е иконата од Христовото распетие и плаштеница. Зошто луѓето се спревнуваат под неа? За здравје, за среќа. За здравје, зашо друго? Тоа е оддамна и така таа традиција се спроведува и тераме. Ова е според народот, но што минувањето под плаштеницата значи според црквата? Ковуклијата или масата која се става на среде црква го означува гробот Христов. На ковуклите се поставува плаштеницата со изобразеното тело на покојниот Христос, а тоа го символизира и секој што ќе се провне под плаштеницата, под гробот Христов, се верува дека Господ ќе му дарува здравје. До вчера луѓето ги оплакуваа своите гребови, а од денес па во наредните 3 дена ги оплакуваат и се соживуваат со страдањата Исусови. По тажните денови следува радоста од воскресението Христово, а неа први ја најавија учениците, па денес на изложба ги покажаа јајцата кои утринава ги вапсале. Ова трпезна се вика великденска трпеза и се ни е направено погачи во вид за Великден. Погачи со црвени јајца, плетенки, зајчиња, благи, работи. На нашиот штанд имаше изработки од воспитачките со дечињата, но и од родителите. Денес во нашата општина, во Центарот за култура, воскресна креативноста. Идната година ова ќе го правиме последниот понеделник пред Великден, за да ова изложба може да ја видат поголем број на граѓани. Идентично беше и во Делчево. Во денешно време има толку многу креативни родители, толку многу креативни деца, што чест и задоволство е секогаш да се работи со нив. Изложбата има продажен карактер. Средствата кои што се соберени од продажбата на овие ликовни творби и на великденските јајца ќе бидат искористени за хуманитарни цели. Како и во Кочани. Продаваме великденски работи, плашнички, украси. Ние продаваме палчинки и некои се од хартија, се ги продаваме сите палчинки. Средствата кои што ќе бидат соберени од овој хепенинг ќе одат во хуманитарни цели да им помогнеме на нашите ученици кои што се социјално загрозени. Се надеваме дека ќе привлечеме големо внимание и овој великденски хепенинг ќе биде значајна манифестација како за нашето училиште, така и за општината. Дополнително за Великден, кабинетот за учениците го отвори штипскиот градоначалник. Работиме да ја продолжиме традицијата и да ја негуваме традицијата, бидејќи еден народ со негувана традиција само така постои. Преку раскази и преку песни го обработивме сето тоа и дечињата се веќе запознати. Да им бидат живи и здрави и последна моја желба е да бидат многу добри ученици. Последните 3 денови пред Великден ги одбележуваат вапсањето на јајцата во четврток, распетието Христово во петок и неговиот престој во подземниот свет во сабота. Сите овие денови се означени како велики и се вовет во најрадосниот од сите празници – Воскресението Христово.